Odi me, majko izvršitelj, pa frli me vo Makedonija, северна, север да ви дуван из ушите и да настинете у мозокот од промајата. Навистина, што професија е тоа извршител? Обвинител не е. Ама има решенија кои обвинуваат и цитира закони. Судија не е. Ама суди толку и толку ќе платиш, нема назад, неговата е последна. МВР не е. Ама има сознанија како си се задолжил нормално без твоите аргументи. Нотар не е, ама документите му се цементирани, важат повеќе од уставот. Банка не е, ама блокира кога сака, каде сака и како сака, без разлика дали е веродостојно или не, или не те, и не те ни известува, бе, само оп! Одиш со картицата у маркет и таа касиерката со зелени очиња ни стрепки ти вели: Господине, картицата не ви помина, имате уште една? Немам, епа, goodbye, господине. Да ви помине, восни с мало, ама да излезе од шини, господе извршители. Да не ме разберете погрешно, никој не ви ги спори и никој не ги спори долговите. Долговите се наши, независно што за 90% од нашите долгови се криви политичарите, нивните лаги и корупција, кои до таа мерка не осиромашија и ги потрошија нашите пари, гурни са здравството и стопанството, па парите наменети за сметки моравме да ги пренасочиме на тоа да се храним и да платиме приватно здравство. И така голем дел од народот, кој не живе од тендери и кражба на државни пари, се задолжи, не можеше да ги врати долговите заради тоа што секоја тура политичари беше полоша од таа предходната и земјата потона на дното. Море го проби и тоа дно и отиде на тоа дно под тоа дно, а долговите останаа кај извршителите. Тие боженствени существа, тие существа од рајот симнати на земјата, да не спасат од нашата сиромаштија, т.е. да ни ги доземат и тие малце пари што ни останале. А може би и ќе ги вратевме, да не им нафукаа нереални трошоци, камати, казнени камати, услуги за баба му на адвокатот, тетка му на нотар од ланскиот снеки хартијата за принтер и мораме да платјаме суми неколку пати поголеми од долгот. Па тоа не може да го плати ни Рашко од мекиците, а не обичниот народ со сувиот леп. И така ја заглавија цела држава и стопанство, а тие се водат како најпрофитабилни фирми во Македонија, нешто како вие кладилници ве, казинава и продавници ве за пари. Ништо не произведуваат, само јад, чемер и понекогаш и она најстрашното. Ама замислете, име извршител кој минатата година заработил 200.000 евра. А? 200.000 евра пријавил за работка. Па бело да продавал немало толку да искашираве. Па у своите најдобри денови Ескобар толку не кеширал, нели, у една година. И што да правиме? Власта нема да ги регулира. Власта е таква, самобендисана, злобна и нема допир со човечката мака. Таа оди од премисата дека во Македонија 80% од собствениците на недвижностите се во собственост на обичните граѓани и дека голем дел од граѓаните има по некој денар под перница за, не дај Боже, за здравствени проблеми, за операција, а ако децава избегаат од власта во странство, нели, да им помогнат некако да се најде некој денар. И така власта на извршителите им вели: Одземај, конфискувај, осиромашувај, ограбувај, ебавај, ставај на добош, се во американски стил да се намали собствеността на граѓаните и недвижностите и сите тие да преидат во рацете на банките. Запотоа тие истите политичари на наместени лицитации да ги купуваат за без пари. Зато што банките им се слуги, а за тоа добиваат буквално моќ во Македонија да работат по лихварски правила. Сте чуле, бе, некоја банка да пропаднала во Македонија? Добре, има две, ама тие се политички чеда за да им се земе, нели, мандрата македонска банка, не, Евростандард. Таму освен оштетените на чаушите не им фали влакно од главата, и ден денес е на позиции,
To je ta sprega izvršitelji vlast banki koja će vas ostavi bez teško steknati od stan, imati pari za fiktivno napumpani kamati koji se isfiluvani so katastrofalni zakonski rješenja. Sve do onaj moment koga site nedvižni ne bi da dvoracete na oligarsite, a vije bidete nivni izmećari i živejete pod kirija vo stanovite koji nekojaš bile vaši. Smrdi strašno. Koji će prežive, ke raskažuva. Ковидот е мачкина кашлица за ова што се случува. Трансфер на македонското богатство од народот во рацете на 3% богати политичари и олигарси. Стратегија на самоуништување. Етноцид со примеси на геноцид, затоа што за секој долг има многу срцеви удари, мозочни удари, канцери, психијатрија, смрт, има и тоа секој ден, многу повеќе од црната хроника, ама никој за тоа не зборува, барем до сега. Мои пациенти, велам пациенти затоа што сите ние живееме во една голема лудница. Овде има многу луди, останатите мислат дека се нормални, иако се само непрегледани. Заинајат на сите кои мислеа дека нема веќе да снимам. Заинајат на сите што ме колнеа, а им се врати. Заинајат на сите што не ми дава, а поштено им барав. Заинајат на несудените спонзори. Заинајат на судиите кои се корумпирани. Джандарите кои се неспособни, заинаат на глумците кои чутат и уметниците кои се дел од режимот, творат благодарение на режимот, заинаат на непријателите кои ми се прават пријатели и пријателите кои делуваат како непријатели, заинаат на сите и заинаат на секого, еве ме пак со третата сезона на Прекутасевски шоу. Јас не сум Пирей, иако сум чист македонец. Јас не сум патриот, иако држам патриотски говори. Јас не сум професионалец, зашто немам хонорар. Јас не работам за партии. Зашто не сум партиски. Јас сум Сашо Тасевски, а не партиски. А ова е Прекутасевски шоу. И за жал, не е веќе само шоу, туку е нешто многу-многу посериозно. Почнуваме.